која својот живот го посвети на борбата за правата и подобрувањето на трансродовите луѓе и сексуалните работници и работнички. Хероината која ни покажа како е да се исправиш пред светот и да му покажеш дека си многу повеќе од еднаква. Жена која на нашите лица носеше насмевка, а во нашите срца топлина. А на крајот не остави со многу важна лекција. Таа е личноста на која ја посветуваме оваа вечер. Овој настан кој се надеваме ќе прерасне во традиција. Нејзиното име е Лаура Фер. Лаура не е повеќе со нас, но спомените за неа и енергијата која таа ја остави да циркулираат помеѓу нас секогаш ќе ни инспирира. Премалку се зборовите да се опише она што го наследивме од неа. Сите борби, сите подвизи, целиот тој елан со кој таа се бореше, остана кај нас, остана кај сите нас. Лаура заслужува да ја продолжиме таа борба, неуморно како што таа го правеше. Да одиме напред, непрестојно како што таа би одела. Таа беше хероина на сите непризнаени, отпишани, отфрлени. И затоа мораме со огромна почит да оддадеме признание и нејзиниот придонес никогаш да не го заборавиме. Тука сме за неа како што таа секогаш беше за нас. Лаура ни недостига премногу, а ништо помалку силна не треба да биде нашата желба да ја продолжиме нејзината борба од почит и љубов кон неа. И кон сите нас кои сме тука и кои мораме од неа и од себе непрестојно да се мотивираме и инспирираме. Продолжуваме напред, неуморно за живот без насилство кон трансродовите луѓе. А првиот чекор може да го направиме уште веднаш. На 12 ноември, нашата драга пријателка Анџела, која е трансродова жена, бездомник и сексуална работничка, беше брутално нападната во Тирана. Настрана од нејзиното секојдневие, овој страотен случај дополнително го отежна нејзиниот живот. Бараме насилниците да бидат казнети, а Анџела мора да ја добие нашата целосна поддршка. За таа цел е поставена кутија на шанкот за донации, преку кои може да ѝ помогнеме. Да го направиме тоа здружено и великодушно. За Анџела, во склоп на нашата борба, трансродовите луѓе да можат секој ден да живеат со сѐ повеќе достоинство, да добиваат правда, да живеат без насилство и да чекорат рамноправно во општеството со крената глава. Го одбележуваме овој ден со сеќавање, поддршка и цврста увереност и неуморни напори за подобро утро за нашата заедница. Ви благодарам.